Почитувани гледачи, да ја проследиме уште, проследете уште последната содржина од утринската програма на телевизија Орбис, гостин во студиото. Големо задоволство е што денеска можам да ви представам тројца гости, кои што имаат многу интересен мотив зашто се денеска со нас во ова издание на утринската програма на телевизија Орбис. Со нас представниците од представникот од хуманитарната организација Утешител, Драги Анастасовски, наставник по етика во религии, и две ученички кои што беа учесници на ликовниот литературниот конкурс што оваа организација го имаше објавено по повод верскиот празник Великден. Добро утро, добар ден, добро дојдовте во студиото на телевизија Орбис. Како се чувствувате ово утро? Па, добро. Добро. Се надевам дека беше добро и за време на оно што го подготвивте, кога го представувавте, оно што беше, што го сработивте по повод овој конкурс. За самиот конкурс ке ве замолам вас, Драги Анастасовски, да ми кажете кој беше поводот, зошто токму се одлучивте за овој празник и дали е тоа некоја практика која што опорано ја практикувате, сакате да ги да го слушнете и да видите како размислуваат помалите деца за овие празници, која е целта фактички на ваквите конкурси. Да, ви благодариме за поканата да можеме вака јавно да презентираме дело нашите активности како организација. Значи, хуманитарна организација Утешител веќе 8 години како ја има својата добротворна хумана мисија во нашиот град. Имаме пак активности пред се од социјален карактер за згрижување на социјално загрозени семејства, нивни деца и така натаму. Меѓутоа, сакавме од едукативен карактер, вака кој што ќе делува поучно на нашата младина и деца, да еве веќе втора година објавуваме конкурси на духовни теми кои што ќе видат како да стимул и потек да се запознаеме со нашите духовни вредности и нашата вера. Лани настапивме со награден конкурс Духов ден како роден на нашата црква. Ова година е најголемиот наш христијански празник Великден, Ден на Христовото Воскресение. Кој се беше вклучен во овој конкурс кој се можеше да учествува? Лани конкурсот беше објавен на ниво на Преспанско-Пелагонска епархија, значи сите овие градови што се Битола, Прилеп, Демирце, Ресен и околните села и општини, но ова година така го проширивме на ниво на република, каде што се да учествува повеќето наставници по етика во религиите и други, да речам, училишта кои што се одзвае на повикот и нови конкурс, така да беше доста побогат. Се надевам дека од година ќе имаме уште така интересни вака духовни конкурси и манифестации, каде што не само што ќе твориме, туку и ќе се запознаваме, ќе се дружиме и ќе растиме во љубовта едни кон други. Учесниците на овој конкурс може да цртат, значи имаше ликовни творби, а имаше и литературни творби. Што имаше повеќе, ликовни или литературни творби? И која е вашата оцена, дали сте го постигнале оно што сте го испланирале? Како го оценувате конкурсот? Ние сме многу задоволни, благодарни на сите учесници. Секојаш има добро подобро. Секојаш ноѓаме можности дека во нештото може во нешто повеќе да се направи. Така да се надевам дека до година со поголема организација на сите нас ќе земат учество уште повеќе деца, така да ги стимулираме во така едни духовни практикувања и активности кои што повратно како ќе бидат за полза за сите нив и нас. Само да ми кажете каде беа изложени литературните творби и ликовните творби на учесниците? Значи, голема благодарност сум на митрополитот наш австралијско, преспанско и плагонски и австралијско новозеландски администратор господин Петар, кој што еве заедно тоа го
остварувале, бидејќи солидна подршка и благослов ги правиме нови активности, да и лани годинава тоа го правиме во црквата Пресвета Богородица, така да бидем прекрасен духовен амбиент, се читат наградените литературни творби, тука е и поставката од цртежите во салонот на црквата. Предходно имавме така учество и пригодно ни го разубавија самиот настан ова година детскиот хор Свети Георги Кратовски при овај храм Пресвета Богородица, а лани учествуваше и женскиот и машкиот хор, така да самата свеченост беше доста богата, имавме доста гости, како битува така и од другите градови. Во оваа публика имаме две учеснички на овој конкурс и двете наградени, значи овој конкурс беше и награден. Теодора Василевска наоѓа од Основното училиште Георги Сугарев и е осмо одделение. Би сакала да ми ја прочиташ твојата творба во овој момент? Великденска песна. Кога наутро се облекувам, не се грижам дали фустан или фармерки ке ставам. Се облекувам во невеност и смиреност. Се облекувам во трпеливост и љубов. Се облекувам во божествена светлина. Кога чекувам по патот, не се плашам дека во бездна ке паднам. Зашто кога паѓам, викам на сет глас. Зашто кога паѓам, викам со сета довера. И не падам јас тогаш во ништо знаш. Туку во рацете на оној, што на крстот ги расширил за секогаш. Кога избегувам од дома, не се грижам по кој пат ке одам. Зашто Бог не е некаде далеко, ниту пак мојш на високо. Тој е во мене и на секаде околу мене. Го најдам скриен во старица и работник. Го најдам скриен во продавач и учител. Го најдам секаде околу мене. Наоѓам љубов на секаде. Кога сум слаба и грешам, кајќи се барам милост од Исус, кој секогаш ни се нуди и секој му простува. Но прости тој на разбойникот распнат до него, што се покаја. Тој беше првиот човек што врегува во рајот по Христа. Кога гледам во часовникот, не се плашам дека животот брзо ќе мине, зашто воскресението Христово е победа над смртта, зашто неговото воскресение е и наше воскресение. Тој го направи непропадливо нашето пропадливо тело. Првородениот меѓу мртвите донесе вечен живот. Тој не дојде да ни го погоди умот со правење чудо. Никој не го види Исус да излегува од својот гроб. Тој не сака да не чува затворени во кафез. Туку од нас бара вера, а верата дава вистинска љубов и слобода. Теодора, добри прва награда. Честитки за наградата. Кажи ми, откаде инспирацијата и дали ти беше тешко да ја напишеш оваа творба? Се подготвував читајки книги и најголема инспирација ми беше тоа што се беше запишано како во Библијата пред воскресението и после воскресението, а не беше запишано, мислам, треба да одлучиме ние дали самите дали ќе веруваме или нема да веруваме и дека воскресението е прикажано како вистина. И не беше многу тешко. Темата беше велик ден, дали може би пишуваш и на други теми? Дали пишувањето е твое хоби на некој начин, желба? Како мој хоби е. Би пишувала понатаму, би продолжила? Осмо одделение, морам да запрашам, каде после осмо? Горната гимназија. А зошто тоа тоа училиште? Повеќе можности. Така, за понатаму не те прашувам. Живи здрави, многу успеси понатаму, да продолжиш и понатаму да ја твориш. А сега да ја слушнеме и Ангела Прчкова, и таа ми доаѓа од Основното училиште Георги Сугарев, седма одделенка и добитник е на трета награда. Ајде, Ангела, и ти прво да ми ја прочиташ твојата творба, па понатаму ќе продолжиме. Радосно утро. Пискотници се слушаат по патот на Голгота, се отвори небо, се затресе земја, а потоа молк. Лелет преминува во молитва на мртвото тело, во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Ново утро, сонце, зрак, глас во секој тера мрак, и полни срце со порака света, љуби сака и ближен свој, проштавај по секој неспокој. Страдалничка болка бега, воски, чудо, радост, се е сега, Христос воскресе. Кам дано ние празник, денес славиме голем ден, празник за стари млад, одиме по Христов пат.
Надете яйца дари и кажи му що се слави. На постър рака фати и со пълно сърце збори прати. Христос воскресе! Наистина воскресе! Наистина воскресе! Прекрасни творби, двете сте напишали. От кога инспирацията е? Ви? Тебе дали беше тежко да се напиши? Това беше всъщност случайно. Се сретнахме с наставникът на скалите. Той ми предаваше на пето отделение. Най-много ме отличи тоа, што има голема почет спрема него и голема любов спрема предметот, а потоа и спрема поддршката на моето семейство. Јас сум воспитувана во таков дух и уште од најмало дете, јас ја читам Илустрираната Библија и уште од тогаш сум запознаена мој со приказнат и животот на Бога. А потоа и решив да го ставам во наслов Радосното утре за тоа што Исус ја победи смртта и тој ми возможи живот после смртта кој секој човек го посакува. Доброчењето, како реагира кога слушна добитници сте на награди? Дали може би на некој начин и тие сега и јас ке учествувам в година? Поверојатно. Дали пишуваш награда? Да, јас пишувам многу, го сакам пишувањето, може би ми е наследно, да ми е писател. Мислам дека некој начин понатаму сакам да се занимавам со тоа, нели како далеко од мојата професија. Се едно време, как година ќе бидеш осмоделени, меѓутоа, каде после осмо? Горната гимназија. Горната гимназија, дефинитивно. Честитки за наградата, се надевам дека ги продолжите понатаму да творите и да бидете доволно успешни на сите полиња. Дали ја имаме тука творбата на втора наградената, од каде името и презимето само да го споменаме? Да, се разбирам. Маја Темалковска, Семо Бъделение, Обното Боговски рис. Ах, да, можност, да. Дойде така, да. Честитки и за мен, любите, близините другарчина, ке прочита творбата. Велик ден, ден на Христовото Воскресение. Велик ден, християнски празник важен. Ете, радосен, но и малко тажен. Лелеко по народот и денес се слуша. Има ли спас за неговата душа? Господ чудо направи едно, да се памети, достојно, вредно. Многост на народот се сложи, не беше попуст, труд што вложи. Денес празникот христијанот го слави, единствено на овој ден црвено јајце се прави. Навреди, мачења, удари по гола кожа, направи место во небесната ложа. Алачот за народот тој го даде, Христос воскресна, замин, каде. Радосна солна од полица се лее, искрена желба во песна се пее. Станете сите, пејте на глас. Тој се жртвуваше за сите нас. Од новото благослов Бог дели, воскресна Христос за добротворни цели. Отиде мирно кај таткото свој, тиранинот го победи без лут бой. Од устата на неговото збор се слуша, велик ден дојде, рај за душа. Од дело до неговото тело, слава за христијанското дело. Крвта негова, како причесна се дала, ред по ред причест со лажице, што со лажиче од уста се става. Ете Бог, гревовите ги прости, сите верници одат на гости. Евангелие во секоја црква стои, неправдата направена со вековија број. Не одамо не јадеш, Христос ќе се врати, еден ден од ангели глас тој ќе прати. Прекрасна творба, ова честитки за знаме ако не е тука присутна, не е наш гост, меѓутоа се надевам дека во некоја народна прилика ќе има можност да дојде да гостува во нашата телевизија. Како наставник по етика во религијата, колку ваквите конкурси можат да придонесат во надградувањето на духовното кај децата и што мислите се менуваат и малко работите на позитивно, дали духовното си го зазема веќе своето место? Стануваат ли децата свесни што значи тоа? Значи, фала на Бога, веќе се менуваат работите. Со самото тоа што е се воведи во образовниот систем, мислам дека и така ако се става некоја тежина, мага се уште недоволно, бидејќи само една година се изучува овој предмет, но сепак веќе влегувано во образовниот систем и се надевам тогаш со труд на сите нас, да покажеме преку еве вакви конкурси и проекти дека и то како насушно е потребно
работа со децата на духовен план имала духовна наобразба и преобразба преку тоа, бидејќи верата пред се е начин на живеење. Значи, христијанството научи како да се преобразиме. Би кажал, еве, вака се вели, Свети Јоан Златоус се рекол, да се родат децата е плод на природата, но да се воспитат духовно и морално е дело на волјата и умот. Значи, колку ние имаме добра волја и желба да вложиме децата да ги воспитаме, да ги преобразиме. Велат дека воспитувањето, да се извинувам ве прекинав, велат дека воспитувањето на собственото дете е најтешката работа. Како да им помогнеме на родителите за сепак тоа воспитување, да го направат сепак на вистински пат, а сепак да биде безболно? Многу интересно, вака, сега со воведувањето на овој предмет и со доаѓање на некоја литература духовна преку учебникот или преку некои други текстови, децата што ги истражуваат и барат со одредени проекти, влегуваат одредени, да речем, библиски духовни вредности, пораки наши, кои што и родителите му ги знаат, и така да се има обратен процес, ако порано родителите ги воспитувале децата, сега преку децата доаѓа до одредени познавања и самите родители. Така да имаме заеднички процес, така да црквата, овој контекст сакам да кажам претходно, дека црквата како духовна мајка на овој народ има исконска и, да речем, должност да се грижи за духовно, морално воспитување и богообразување на и богоподобување на својата младина и на сите луѓе. Абрахам Линкон во една пригода вели, држава која што образува и образува својата младина само со знаење, без и морал, образува потенцијална опасност. Значи, многу е важен тој сегмент на моралното преобразување и превоспитување. Вистинското значење на зборот образование доаѓа од зборот образ, образ Божи. Значи, вистинската улога на школскиот систем е кај децата, ако можеме да го вградиме, да го изградиме, да го оформиме тој образ Божи, бидејќи ние сме создадени како богообразни, богоподобни битија, но наше е то да го негуваме, нели? И да ги предочиме, како што кажа и Теодора, многу ме радува незиниот текст, затоа и доби прва награда, имаше така многу силни догматски, да речам, пораки и вистини, да Бог ни ја сочува слободата, но на овај начин ние преку овие проекти да ги заинтересираме, да ги иницираме децата со одредени вредности кои што повратнито како ќе ја збогати мојата вера. Но пред се, ние тоа го велиме, мојата волја и духовен имунитет. Знаете, ние сите се храниме со се што гледаме, слушаме, на некој начин се врзуваме. Е, сега многу е важно на децата да му предочиме да прават мудро селекција на што ќе наставаме повеќе тежење и со што сакаме повеќе да се дружиме. Како ви духовниот имунитет на децата? Само ти го спомнав. Да, значи, мене не жал само една година работиме ние, само во шесто одделение, би требало да имаме континуитет. Но, не е ништо джабе, значи, ова се вели како едно време на сејање. Децата се бомбардирани од секакви информации, но многу е важно да ја дожива таа радост, тој мир од тој благодат и благослов при учеството на вакви активности и практикување на било кое духовно дело, и тој да му остане како и да спомен сегде каде бе, што и да прават понатаму, да знаат каде да се вратат. Да се вратат во лоното на црквата како своја мајка која секогаш ќе ги сгрижи и ја има својата милост и љубов за сите нас. Значи, многу е важно да настапиме заеднички како црква, но тој континуира го има и поддршка и со родителите. Јас на веслата обично молам, кажувам молитва и колку пати во денот јадеме, не знам колку пати. Со мене кажуват молитвата и наш во неделата и молам, како што на телото му треба храна постојано, така и на душата му треба храна постојано.
дали направивме во текој нова недела некоја добринка, некој добро дело, дали ја нахранивме душата со некоја, да речам, така морална постапка која што ќе ни израдува, дали на вечер кога ќе предалеме се испитаме, дали денес денот ни помина со нешто така што го збогативме нашето духовно живење и практикување. Значи, со овој предмет ние пред се би сакале да воспоставиме практични кај децата пораки и норми кои што остварувајќи ги и на дело практикувајќи ги да ја осетат повратно силата и радоста од самото дело, од самиот настан. Така да насушно е потребното како да работиме сите ние на тоа духовно преобразување на сите нас, бидејќи од тоа црпиме силата и енергијата за сите останати дела во живот. Значи, многу важно да си посветиме време на самите себе, на нашиот духовен живот, на нашата духовна храна, тоа се однесува за сите нас. Така. Што понатаму утешител ке работи хуманитарна организација и што, кои се вашите имни планови? Значи, доволно исто така планираме да имаме исто вака награден литературен и ликовен конкурс. На, како мислам и цел, сепак малце поголемо промовирање на нашиот заштитник патрон, на нашиот град Свети Нектарија Битолски. Се надам дека за него ќе успееме. Понатаму планираме да преку нас да се почне со дружење на сите деца што учат етика во религиите, да ќе имаме комуникација со останатите наставници во државата, така да почнеме со организирање, да речем, на превари квизови, каде што сите со по некој представник од сите градови би било интересна пригода да се дружиме, тоа да го популаризираме и да растиме во радоста, љубовта во Духот Свети, да речем. Сепак, духовната храна ќе ја практикувате и ќе натаму. Да. Така, се натаму се. Со Божија помош. Јас ви благодарам за денешното ваше гостување во утринската програма на телевизија ОБИС. Се надевам дека ќе просведочиме за некои ваши дни активности кои што ќе ги реализирате во текот на оваа година. Вас ви посакувам многу успех понатаму и да продолжите понатаму духовно да се храните. Благодарим. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со што ме следевте овде крајот на денешното издание на утринската програма, а ви покажувам и понатаму да останете со програмата на телевизија Орбис.